Пироман цела вечер дивеел во Куманово. Најмалку 10 патнички возила запалил Кумановецот на неколку локации во градот. Неофицијално, поголем број од возилата биле собственост на полицајци. Снежа Петковска телефонски во овие вести. Снежа, уапсен ли е пироманот? Така, Буве. Пироманот е уапсен, синоќа ноќеска виднаш, нели, откако се случило опожарувањето на патничките возила. 11 патнички моторни возила се опожарени ноќеска во периодот од 23 часот и 30 минути до 1 часот во полнојќ. Ова се случувало на 4 локации во Куманово, во близина на старата црква во Куманово, црквата Свети Никола, во центарот на Куманово, на паркинг местата спроти поштата, во општа нели во кругот на општата болница и паркингот кај хотел Кристал, исто така во центарот на Куманово. Според првичните информации од полицијата, приведено е едно осумничено лице и се преземаат мерки за расчистување на случајот и откривање на причините, односно мотивите за опожарување на возилата. Неофицијално станува збор за Кумановец од населбата Бедиње, кој што е познат на полицијата. Инаку, повеќето од возилата целосно се изгорени, а дел од нив делумно штетени. Во градот исто така се зборува дека приведениот во моментот, нели, кога ги опожарувал, кога го подметнувал, нели, пожарот на возилата, бил под дејство на алкохол. Ова информација, секаме потврда на ова информација од полицијата. Од страна на територијалната противпожарна единица е интервенирано навремено и е изгаснат, нели, пожарот во возилата. Како што велат од СВР Куманово, во тек е изготвувањето на соопштението за медиумите.